Македонските планинари викендов ја освојуваа монашката патека на Осоговските планини. Предизвик за планинарите било да се посетат манастирите, но и познатите Лесновски пештери, како и испосничката келија на Гаврил Лесновски. Маршот е во организација на Планинарското спортско друштво „Врв Плавица“ од Пехчево. Годинава на нашиот марш зедоа учество 15 планинарски друштва од Република Македонија и едно планинарско друштво од Република Бугарија. Околу 150 учесници, што е навистина за голема бројка и бројка за респект. Маршрутата е долга 12 километри, а почетната точка на планинарите им било село Лесново, пошто се искачале до Лесновскиот манастир на 890 метри надморска висина, па манастирот Свети Спиридон, а крајната цел им била рибникот на Злетовска река. Во текот на целото планинарење врнеше ситен дожд, така што планинарењето, односно одењето ни беше оттежнато, бидејќи поминувавме низ предел кој што е од камења. Исто така, значи, на места беше многу лизгав, бидејќи имаше многу кал. Планинарите од Пробиштип оваа маршрута ја организираа традиционално, а целта е промоција на местото каде што живеел и творел Гаврил Лесновски и патеката каде што поминувале монасите во регионот.